На денешната пресконференција, градоначалникот Коцевски го искажа својот став во врска со инцидентот кој што се случи на собирот пред Црна џамија изминатиот викенд. Тој потенцираше дека градот Велес и во минатото и денес е израз на соживот и сплотеноста на граѓаните од различни етнички заедници и вера. Непромислените изјави кои не се во прилог на соживотот, мирот, толеранцијата и безбедноста на жителите на Велес се голем ризик, особено во ова време кога сите заеднички секојдневно се соочуваме со заканата на заразата со вирусот ковид-19. Рече градоначалникот Коцевски и притоа додаде: Добро е што лицето кое ја даде изјавата јавно се извини за кажаното, но лично го молам и него и сите граѓанки и граѓани да се воздржат од вакви непромислени изјави кои можат да имаат далекусежни последици за граѓаните и на локално и на национално ниво. Секој од нас е лично одговорен за колективното добро, а кога е во прашање доброто на целата локална заедница, навистина треба да промислиме пред јавно да искажеме нешто, особено на социјалните мрежи, каде информациите брзо се шират и се споделуваат. Градоначалникот Коцевски побара од МВР-СВР Велес да направи темелна истрага, со што ќе се провери дали овој настан бил претходно најавен и дали се преземале соодветни мерки за да не се дојде до несакани дејствија.